Слободно. Да, може да скратите, ни се допаѓа ова што промовираме македонска музика, имаме ново парче видео кое што ќе го промовираме паралелно на самиот разговор. Станува збор за новиот видеозапис и песна на Бенд Риплеј. Бенд Риплеј. На големото платно, филмско платно. Да. Дечки, добре ни дојдовте, заедно со нас Никола Велиновски и Ивана Стојановска. Вие сте. Име, презиме, матиче, бројот може. Лични карти има, за толку проблем. Како сте? Одлично. Добро, си работиме. Си работкате, гледам нешто, имате видео, познати ми се луѓето. Помалце, да. Небо сино. Точно. Но убав наслов. Пролетен. Се мислевме што да биде, што да биде, и исполнено небо сино. Ај, ми се допаѓаш на небо сино, небо тука е обратно некако. Топло ми звучаше небо сино, таман дојде пролет. Да, и таман да видиме небо сино. Самата асоциација на небо, слобода, неограниченост, некако. Да. Некако најлогично ни беше така да излезе насловот, да не одиме со стандардниот наслов на песната, туку малце и поразлично истата порака да дојде. Баш на виделено. Видеото е како студиска варијанта. Да, интересен момент. Да. Ова е реално кога ја снимавте или не. Снимена не. Си е тука малку. Реално кога се снима не смееме да бидеме исто. Не смееме да мрдаме толку да. Многу, све се слуша на тие микрофони, пиваат секаков звук, буквално било какво триење, мрдање може да се слушне и мора да се стои мирно. Аха, добро. Значи тука малце глумите. Малце повеќе. На платно, нели? Ние глумиме. Заедно си кажавме. Како би се допаѓа вас песната, какви се реакциите за сега од самите луѓе? Една недела има како што е излеза на песната, така? Да, една недела, да. Супер е се, стандарт. Сега ќе извадиме нешто ново со помоци финансии да ги спомнеме. Финансиите како и секогаш. Ова е иначе Redemption Song од Bob Marley, преработена во наша верзија, значи и друг аранжман и македонски текст. Текстот ни ја напиша Мартин Мила. Да, е тоа сакам. Студиото ни е Ангел Кьосеф Стандарт, студио Подрумот. Ние сме изведувачите. За жал колегата Столе не можеше да дојде од работни причини. Ако се оправдани, не му пишеме неопределно. Од работни. Здравуваме многу, го сакаме и се надеваме следниот пат, така ќе биде тука со нас. Многу сакаме и фала ти што не си денеска, ние ќе зборуваме. Ние сме главни, да. Така и спасија. И многу ми убаво со тебе да си работам и која не сум во емисија, си користи прилика, знаете како иде тоа. Главна сум. Везите 5 минути. Главна сум. Си знаат гледачите, што? Не се делиме ние. Не се делите. Па и ние обично така, ама добро. Никога знаеш. Ој, не. Како е со свирки, се активира топлото време, иако овие денови нема баш да биде такво, ама дали со тоа се менуваат и ангажманите, дали се повеќе има со оглед тоа што веќе се отвори тераса? Како за топло време? Да. Луѓето повеќе сакаат да шетаат, потопло е надвор и поинтересно е затоа што нели внатре во локалите пак се случува да е загушливо, не знам. Топлото време пак си носи со себе, мислам, повеќе топлина. Живост, да. Да. Луѓето повеќе духот на луѓето е повеќе жив ваља ради душетка на стандард си е свирки имаме, да? Да, да, да. Имаме викенд од сега по два пати, три пати во неделата, на села Македонија. И од време на време парчиња си вадиме, па дај Боже да албум. А сега за лето ќе спремаме нешто вајде појако да биде. 5-6 дена да тераме, да. А и ќе терам и нова песна, да. Знаеш како бидат, парче по парче, е целно за албум. Чекаме, да. Така си. Во студио ни донесовте гитара. Да, бе, да ја видите. Не дека е нова, ама си ја носам сега со мен. Гитарата, дали е тоа цртана рачно? Не, тоа си го наречав од интернет. Ова е устали некоје дрво што се лепи. Да. Ама некако се со природата се соединете. Небо, дрво, ми се допаѓа ова. Деца на природата. Може. Сеа што да свириме, што да свириме. Нешто што немате ништо подготвено вака, идете ништо... слободно. Така идеме и на гитарата затоа што никогда не одиме без неа. Да, тоа ми се допаѓа. Дури и на свирки немаме некој класичен репертоар што одиме по него тоа гледаме атмосферата и само па, газ и така треба реално. Се атмосферата да, не знам ми иде на публиката од атмосферата од местото така што се наоѓаме нели. Баш. Атмосферата на што ми иде на лошото време надвор. Обојме. Ајде. Thank you.
Бога, тогаш верувај во себе, не ме давај на ја волите. И ако можеш да ме видиш кое црнило ме пере, дај помогни ми обој ме, обој плаво. И допри ме со снагата на ветровите, обој жолто. И вечно нека мириса на јасмино цвето, обој ме. Направивме кратка за да можеме уште едно да направиме до после. Ајде, може, продолжуваме. А три. Е, па идеме и си тоналитет. Странско овој пат. Спој ме подсетивте на онаа преубава песна на Калиопи. Искрено одамна не сум ја слушнал. Претпоставувам дека ја свирите. Не знам зашо ме тоа ми текна. Небо сино, небо сино, од бојата ми текна обој ме. Се асоцира на тоа. Браво, браво. Ја сакам таа песна и зарепана ми ја за срце. Пред некое време му ја спомнав на Никола. Викам, треба да ја свириме. И луѓето реагираат, нели? Да, луѓето реагираат. Ој, ше не сум толку многу по бавните песни, он ужива у бавни песни. Добре, емоцијата му е, сакаш да ја покажеш. Јас сум оце по тур. Обично, мислам дека пејачите генерално сакаат по балада, декако веројатно имаш повеќе простор за емоција тук. Да, и повеќе простори за емоција, повеќе простори за импровизација. Да се, да, за да најдеш и нешто ново да ја направиш на песната, не само како што е, нели, редот секогаш. Дечки, вака ни прават од режија, тоа значи треба да завршиме. Ве чекаме седем пати тројцата. Да, може да направим убава атмосфера. Да се поканите сами, ние веќе ве каниме. Ке ми пишеш кога ќе дојдете тројца, се ќе направиме супер момент тука. Ви благодариме. А во меѓувреме посакуваме многу нови песни, ве чекаме повторно. Дај Боже. Фала многу. Фала и на вас. Фала ви на вам, драги гледачи. Фала ти на. Многу си официјално ти благодарам многу. Дечки, се гледам утре 17:20, не заборавам. Утре, вторник, пазарен ден, да, во среда. Исто така ќе се видиме, среќен ден. И утре и среда, чао.